Кога треба да слета во магла, пилотот под себе гледа само облаци. Ова видео е од слетувањето на Боинг на аеродромот во Женева. Иако ништо не се гледа, се до спојувањето со пистата, авионот успешно слетува. Ја користи процедурата Autoland, односно автоматско слетување. Но овој тип на слетување во густа магла е научна фантастика за аеродромот во Скопје. Најголемиот македонски аеродром Александар Велики е аеродромот втора категорија. Иако таква опрема инсталирана, сепак инструментите се користат за слетување од прва категорија, која бара поголема видливост. Осветувањето пред пистата, на пистата, се предвидени за категорија 2, меѓутоа, самиот систем за слетување, АЛС-от, е категорија 1. Има ли шанси Скопскиот аеродром, знаете, вие сте и искусен поранешен пилот, да ја зголеми категоријата, например, за да може да дозволи тоа самостојна Autoland операција? Не може, затоа што конфигурација на теренот е таква. Поради околниот терен, кој е доста висок во однос на пистата, не може тоа да се направи, инаку до сега ќе беше воведени категорија 2 и категорија 3. Затоа често се случува маглата да го прекине воздушниот сообраќај на Скопскиот аеродром, како што се случи вчера. Патниците чекаа, авионите надлетува, а информативната табла поцрвене од откажаните летови. Денеска редот на летање се почитува, иако некаде има и до 2 часа одложување. Поради планините, иако има поскапа опрема, Скопскиот аеродром не може да ја користи. Разликата во двете категории, првата по која Александар Велики оперира и втората категорија која аеродромот де факто има, е двојна во вертикална видливост. За слетување во прва категорија треба да се има 550 метри хоризонтална видливост на пистата, а за втора треба 365 метри. Во светот на најголемите аеродроми, како например на Лондонски Хитро или во Париз, се применува и операцијата на автопилот слетување, кога компјутерите сами го слетуваат авионот, а пилотите ја надгледуваат операцијата. Тоа е веќе според категорија 3, а во најсилната категорија 3C можна е атерирање и во услови на нула видливост. За ваквите операции потребна е добра комбинација. Може да користат авионите кои имат соодветна опрема, значи аеродромот кој има соодветна опрема, и пилотите треба да се обучени за слетување по таа категорија. Значи сите тие три категории мора да се исполнат за да може некој авион да слета по таа категорија. Има можности за растерување на маглата, но тие се и скапи и ризични. Секако дека има теоретски, па и практични можности, меѓутоа тоа е многу скапо. А скап систем, така да веројатно не се разгледува тоа и несигурен систем. Поминатото пилотот Каевски се присетува дека имало и периоди кога маглата по десетина дена го блокирала воздушниот сообраќај над Скопје.